Среда, 18 април 2018 година. Од оваа мапа може да се види дека уште наредниве два дена времето ќе биде променливо нестабилно, со локални врнежи и грмотевици повеќе во крајниот запад, југозападните, јужните, југоисточните и источните делови од Република Македонија. Ветерот ќе го смени правецот во северен, ќе се движи брзината некаде околу 15-20 километри, некаде ударите ќе бидат и над 30 километри на час. Вакво време значи некаде до кај петок, а веќе од викендот Метео Велес најавува. Значи, Метео Велес најавува после 20 какво ќе биде времето. Ајде да видиме. Значи, времето по 20 април ќе биде вистинско лето. УВ индекс 7, температурите во просек 27, 28, 29 степени, но некаде може да се искачат и на 30, можеби 31 степен. Тоа ќе се случува во текот на наредните денови, наредната недела. Значи, сепак ова да кажеме дека е како најава, а подетелно во наредните метео објави. Толку од Метео Велес.